Името го дадовме, ама дивоградбите не ги даваме. Добре дојдовте во Преку Тасевски шоу. Македонио, тешки опинци те газат, и не само опинци, туку и наркодилери, криминалци, тендераши, педераши, и сега сите има да ги ставам преку Тасевски и така добро има да ги испердашам по газето вака, фике, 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 а пердашот почнува сега. Да ви каже сега дедо, ја знаете онаа познатата реченица од сите приказни за мали деца, кога на крајот се вели: „И така принцот и принцезата си живеа среќно до крајот на животот.“ Па бидејќи и овој наш живот е бајка, прекрасен и убав, полн со ликови како од приказните, нормално, тука не исклучувајќи ги вештерките, монструмите, змеовите, канибалите, бабарогите и другите битанги, нели, како од приказните, би било интересно како би звучеле краевите на приказните за нашите познати политичари. Еве, на пример, за Зоки, таа би завршувала вака: „И така Зоки си лажеше среќно до крајот на својот живот.“ За Шилегов, на пример, би завршила вака: „И така си пиеше среќно до крајот на животот.“ За Оливер Спасовски, на пример, би завршила вака: „И така Оливер среќно си издаваше пасоши на наркодилери до крајот на животот.“ За Али Ахмети: „И така си живееше среќно во власта до крајот на животот, а и потоа во другиот живот.“ За Мицковски би звучел крајот вака: „И така си калкулираше среќно до крајот на својот живот.“ За Зијадин Села: „И така си дремеше во опозиција среќно до крајот на животот.“ За Пендаровски: „И така љубави наш се отсели и живееше среќно до крајот на својот живот, иако беше бивши претседател, но беше среќен зашто чуваше стока.“ За Апасиев: „И така среќно се возеше во Алфа Ромео до крајот на животот и бесеше и стрелаше като Робеспиер.“ За една амбасада вака би завршила приказната: „И така, од таа амбасада си не дупеа среќно до крајот на животот, нормално додека постоеше земјата.“ За ЕУ: „И така, и тие си не дупеа среќно до крајот на своето постоење, што значи сепак не го јадевме многу.“ За Бугарија: „И така мислеа Бугарите дека не дупат среќно, додека не остана ни еден Бугарин, зашто ние ги фативме на кондиција.“ И за Македонците: „И така си се дупевме среќно у мозок и на други места едни на други, додека од газ не ни влезе во глава, ама тогаш беше доцна, немаше ништо на земјата, астероидот само што беше мавнал и не остана ништо.“ И еве една позитивна за крај. За македонската фудбалска репрезентација бајката би завршила вака: „И си живеа среќно до крајот на животот, знаејќи дека веќе никој никогаш не ја победил Германија дома.“ Не за бугарските шовинистички антимакедонски помии, кои ги прошверцуваа во разни европски, француски предлози и договори, кои треба да го однесат македонскиот народ по патот на обезличувањето, а можеби и исчезнувањето. Ги внесоа во тој фамозен предавнички француски предлог. Истата таа Европа која ни го понуди, која мислевме дека е демократска, дека ги почитува сопствените принципи и права, и едно од нејзините темелни права, правото за самоопределување. Наместо тоа, таа Европска Унија го изневери македонскиот народ, ни прати овде некои мажи кои сакаат да се облекуваат во фустанчиња, кои самите не знаат што се, а сакаат од нас, потомците на гемиџиите, да потпишеме, да прифатиме нешто што знаеме дека не сме. Еве им порака до нив и до Бугарите. Од Македонец Бугар не бидува. И во најлошиот кошмар. Анте Поповски пееше: Со векови бев уплашен со ножот на туѓата рака. Сега овој час сум уплашен со ножот на своја рака во нашите плеќи. Таче! Заев! Маричиќ! Можете да потпишете секакво предавство, но тоа нема да ве направи поголеми Европјани од нас. Нема да ве направи ниту понапредни, ниту попаметни. Со тоа само ќе покажете, доколку потпишете, дека сте изродени кукавици кои за пет пари плукнале врз сите завети на нашите прадедовци. Продадени души кои веќе никој не сака да ги прекупи. Робови на Софија и на Брисел. Ете тоа сте вие. Не сакате да бидете Македонци. Не ни можете. Само треба да знаете една работа. Македонија не дава да биде продадена. Ако ја продадете, ќе ги изгубите и парите и Македонија. What about you, European Union? Shame on you! We will never surrender! Никогаш нема да се предадеме! Никогаш! Таму. Македонија! Македонија! Македонија!